Ветеринарната станица Здравје од Делчево, како економски оператор, склучи договор со општина Делчево за заловување и третирање на кучиња скитници, али само во општина Делчево. Не се однесува на населените места, односно селата во општина Делчево. Договорот предвидува заловување на кучињата скитници и нивниот третман во прифатилиштето до ветеринарна станица Здравје Делчево. Тоа значи кастрација, чипирање, вакцинација против беснило и дехелминтизација, односно обезпаразитување на кучињата. Што сѐ е потребно, со што сѐ треба да располага една ветеринарна станица за да се успешно реализира овој договор? Пред се потребно е да има средства, кои како превозно средство ние набавивме пикапче едно кое ќе врши транспорт на кучињата. Имаме цевка, односно бамбус за заловување со стрелки и еве голем апел сега од ова место на сите кои не ги сакаат кучињата да не вршат нивно труење, бидејќи најостро ги осудуваме такви чекори на поединци луѓе во градот. Така, честа беше таа појава, имаше и апели од други здруженија. Така, имавме чести појави, било, што викат Србите, не поновило се. А видете, тука проблемот не се во нашите, што значи ние сме мал град, ги гледаме секојдневно тие кучиња по паркот и по улиците. Проблемот е на тие кучиња што се донесуваат од, да не кажам сега, од соседни места или општини, кои кучиња се несоцијализирани и кои кучиња за нив е непозната средината и тука можат да бидат агресивни и слично да нападнат некој. Дали беше точно тврдењето на едно здружение дека повеќе од 10 години немало договори? Зошто е така? Зошто не? Не е точно, значи не е точно. Ние во времето од 2009 до 2013 имавме исто договор со општина Делчево. Потоа и лани имавме договор со општина Делчево, така да тврдењата не се точни. Имаме набавено и средства, мислам и ксилазин за успивање. Ние исто така даваме во вид на паста, па луѓето да не мислат дека ние ги тровиме, него да може полесно да се залови.